Вкупно 260 милиони евра годинава државата преку јавното предпријатие за државни патишта планира да инвестира во изградба и обнова на патишта во делот на источниот регион. Тоа значи продолжување на веќе започнатите проекти, од кои најголемиот дел водат преку Штип. И оваа година со пари од државата ќе се финансира изградбата на експресните патишта Штип-Кочани и Штип-Радовиш, како и патот Крупиште-Пробиштип. Тоа значи комплетна обнова на сите важни сообраќајници околу Штип. За жителите од крајниот исток, но и за кочанчани, особено важно е експресното поврзување на Штип и Кочани. Градежните работи се одвиваат во две фази: Штип Крупиште и Крупиште Кочани. Огромна важност е прво патниот правец, автопатот од Негодиновци до Штип, односно до Три чешми, што на вистина многу го скрати и олесни патувањето до нашиот главен град на Сериот исток, а со продолжувањето на експресниот пат од Три чешми до Крупиште, па понатаму сега интензивно се работи и од Крупиште до Кошани, тоа значи дека навистина целиот исток ќе биде поблиску и до аеродромот, и до нашиот главен град, навистина возможува брза и лесна комуникација и на местното население, а секако и на потенцијалните инвеститори кои инвестират во овој регион. Годинава се очекува да финишира и реконструкцијата на патот Крупиште-Пробиштип, единствената врска на пробиштипјани со истокот и Скопје. Се работи на последните 3 километри од делницата Пробиштип-Крупиште. Она кое што го разговаравме во текот на вчерашниот ден од страна на изведувачот дека за месец до месец и половина ќе имаме комплетно завршен, реконструиран патен правец. Во изминатиот период се работеше на подпорен зид од должина повеќе од 400 метра. По самите анализи следи асфалтирање и комплетно се завршува овој проект Пробиштип-Крупиште, кој што е најважната патна трансверзала или од најголемо значење за граѓаните на општина Пробиштип. Продолжува и изградбата на Закаменичани, исклучително важниот пат од Македонска Каменица до Саса. Проект е инвестиција на јавното предпријатие за државни патишта, каде што се поврзуваат двете наши најголеми села во општината, тоа е Саса и Моштица, но и најголемиот економски субјект рудник Саса, со што значително се подобрува квалитетот на живот на населението од тој крај, безбедноста на транспортот на вработените пред се, како и транспорт на минерални суровини, се забрзува економскиот развој на регионот. Годинашната програма на јавното предпријатие за државни патишта во делот на истокот предвидува и докомплетирање на надворешни работи на автопатот Штип Миладиновци и пошумување на косините, како и санација на мостот на патот Лакавица Неготино. Планирана е изградба на две патарини од Штип до Миладиновци, која е наведена како една од изворите на приход на предпријатието, на која патувањето до Скопје драстично ќе поскапи.